Два угостителски објекти во Тетово синоќа биле затворени, а во сите 16 локални ноќни клубови што вчера биле проверувани од инспектори на територијата на Тетово и Гостивар биле утврдени низа неправилности, соопшти од Министерството за внатрешни работи. Проверките се дел од владината акција за контрола на сите угостителски објекти по страотниот пожар во Кочани, поради низа пропусти, од издавањето на лиценца па се до исполнувањето на техничките и безбедносни услови за работа на ноќниот клуб. Извршени се контроли во 16 угостителски објекти, Тетово 10 и Гостивар 6, кај кои биле констатирани низа неправилности и од страна на пазарниот инспекторат и Дирекцијата за заштита и спасување, ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци. Додека од страна на пазарниот инспекторат биле затворени два угостителски објекти во Тетово, соопштуваат од МВР. Се работи за проверка која вршат тимови составени од инспектори на МВР, Финансиската полиција, УЈП, Државниот пазарен инспекторат и на Дирекцијата за заштита и спасување. Досегашните контроли покажуваат дека дури половина од дискотеките, кабарињата и угостителските објекти не ги исполнуваат основните технички услови, потврди вчера за Сител премиерот Мицкоски. Добив информација од Државниот пазарен инспекторат дека се проверени повеќе од 60-70 локали. Дури и оние кои што постојат важечки лиценци, половината, повеќето од половината не ги исполнуваат минималните технички услови. И тоа е најголемиот проблем. Разговарав и со претседателот на ЗЕОС, подитно да закаже управен одбор, да се проверат сите оние објекти кои што се под општинска надлежност. Комуналните инспектори да излезат на терен, да ги проверат на стрешниците, терасите и така натаму и така натаму. Нема назад. Тргнавме, нема назад. Или ќе победи таа мафија, која што трае со децени, или ќе победи народот и државата. Ние сме на страната на народот и државата. И одиме до крај. Инспекторите во текот на вчерашниот ден пак затворија и 3 други дискотеки кои не ги исполнувале условите и покрај тоа што имале важечка лиценца. Едно лице, собственик на ноќен клуб во Куманово пак, беше приведен, бидејќи при контролата бил затечен како дури тогаш внесува противпожарни апарати во локалот. Внатре пак му биле пронајдени пиротехнички материјали. Катерина Нешкова, Сител телевизија.